Ова е Лука. Роден 720 грама во 29-та гестациска недела, со застој во растот 25-та гестациска недела. Ова е Јана, родена 33-та гестациска недела, кило и 900, должина 42 сантими. Ова е Вилијам, роден во 30-та гестациска недела, со кило и 100 грама, 38 сантими. Даниел, 27-ма гестациска недела, со кило 160. Сега веќе голем дечко. И јас сум мајка на две предвремено родени дечиња. Викторија, со кило 140, 29-та недела, и Драган, роден 27-ма недела, 920 грама. Здраво, ние сме Димитри и Панче. Панче роден кило и 500, должина 40. Димитри роден кило и 200, должина 39. Спасен, роден 34-та недела, 2 кила и 250, 42 сантима. Ова е Софија, родена во 24-та недела, тежеше 710 грама, а сега има 3 години. Во време на изолација, ние, мајките на предвреме родените, сакаме да упатиме еден апел за поддршка на сите оние кои го минат нашиот пат или пак, не дај Боже, ќе го минат. За жал, не секоја приказна е со убав крај, но еве ја нашата. Јас сум Иван, имам 8 години и сум предвреме роден. Поддршка на предвреме родените. За сите оние кои го минале овој пат или пак, не дај Боже, ќе го минат. Секое породување пред 37-та недела се смета за предвремено. Или 26-та гестациска недела е најраната недела кога бебето би имало можност или шанса за живот. Предвреме родените бебиња најчесто се соочуваат со низа проблеми, како проблеми со дишење, кардиоваскуларни проблеми, склоност кон инфекции, проблеми со исхрана, ретинопатија, слабост во мускулите и така натака. Овие бебиња се со општа незрелост на органите. Кожата е тенка, а крвните садови видливи. Нивниот плач едвај се слуша. Во првите денови од животот, тие се во инкубатор заради одржување на нормална телесна температура и поддршка за одржување во живот. Времето поминато во инкубатор е различно за секое бебе, во зависност од состојбата.